конструктивно новинарство. Тоа е еден нов концепт кој што е почнат од Скандинавија, каде што голем дел од моите колеги кои што таму живееле и работат, сватиле дека фокусот исклучиво на конфликт, на крв и на негативни, условно кажано, вести, иако нас не учеле дека нема негативни и позитивни, на вести кои што носат само некакви скандали и лоши информации, дека е многу штетни, се многу штетни, значи тој самиот фокус е многу штетен за целата демократија. Зошто? Затоа што луѓето забораваат дека во сите општества, па дури и вакви со фалинки како нашето, има позитивни примери. Значи, кога секогаш велиме дека кај нас ништо не функционира, тоа е апсолутна лага. Значи, нели, и како новинари не треба да прибегнуваме кон тој речник. Имаме должност, освен тоа што ќе кажеме што е она што е проблем, кој е виновен за тој проблем, имаме должност да кажеме и како да се реши.